Кирјакос Мицотакис во својот годишен говор одржан во Солун, по невиденото невреме Данијел истакна дека веќе е формиран посебен фонд за елементарни непогоди, во кој износот ќе се удвои од 2024 година на 600 милиони евра. Дополнителни 300 милиони евра ќе се обезбедат од зголемувањето на дневната туристичка такса од 1 на 6 евра, односно во луксузните хотели, изјави грчкиот премиер, а пренесува ЕРТА.